Добар ден, почитувани гледачи, го следите вториот дневник на К3 телевизија. Завршена е стечајната постапка во Кожарско преработувачки комбинат Куманово Холдинг АД. Стечајниот управник Зоран Денковски информираше дека во тек е конечната распределба на имотот со кој што се подмеруваат околу 56% од поборувањата на околу 400 доверители. Со решение на Основен суд Скопје 2 одобрен е план за конечна распределба на имотот на Кожарско преработувачкиот комбинат Куманово Холдинг АД во стечај. По два неуспешни обиди за продажба на имотот, стечајниот управник Зоран Денковски информираше дека во тек е конечната распределба на целокупниот движен и недвижен имот. Основниот суд Скопје 2 донесе решение со кое се одобрува планот за конечна распределба со кој се е предвидено намирување на добители во висина од 56,87% од утврдените побарувања. Овој план е изготвен е соодветно решение и планот е заедно со решението се врши достава на сите доверители за да се запознаат со содржината на имотот кој го добиваат во распределата и да пристапат кон преземање на имотот во собствено владење. Во постапката е направена проценка на стечајната маса, собственост на КПК Куманово Холдинг АД, со која е утврдена вкупната вредност на имотот од околу 145,5 милиони денари. Истиот е поделен во 18 пакети со еднолична роба со одредена вредност за полесно впаричување. Добар дел од доверителите, поточно од доверителите кои се од доверители правни лица, значи си дојдоа, си пристапија, го презема имотот на 15.6. Одредени добители, а тоа се претежно физички лица, поранешно вработени во комбинатот, се уште не се имат јавено за преземање на владењето. Сите доверители, околу 400 на број, може да ги подигнат решенијата за владење со имотот кај стечајниот управник најдоцна до 11 јули, за да околу 15 месецов се заклучи целокупната стечена постапка. Доколку доверителите во наведениот рок и покрај даденото известување не се јава да го преземат имотот предмет на распределба во нивно владење, во тој случај должникот, Кожарско преработувачки комбинат и јас како стечен управник се оградуваме од можни настанати евентуални штети врз имотот на предмет на распределба. Стечајната постапка на Кожарско преработувачкиот комбинат Куманово Холдинг АД беше отпочната во 2003 година, а утврдените побарувања на сите доверители изнесуваат околу 228 милиони денари. Со завршувањето на стечајната постапка и распределбата на имотот се намируваат околу 55,87% од побарувањата. Наскоро се очекува да биде распишан тендер за изградба на нов ургентен центар во Куманово, рече министерот за здравство Никола Тодоров на седница во парламентот, одговарајќи на пратеничко прашање на пратеникот Зоран Георгиевски од Куманово. Наскоро се очекува да биде распишен тендер за изградба на нов ургентен центар во Куманово, рече министерот за здравство Никола Тодоров на вчерашната седница во парламентот, одговарајќи на пратеничко прашање на пратеникот Зоран Георгиевски од Куманово. Очекуваме многу скоро да одиме со тендер за изградба на нов ургентен центар во Куманово. Излезе повеќе од тоа што првично планиравме, но идејата е во Куманово да бидат обединети и интернистички и хирушки ургентни амбуланти. Таму да биде трансфериран и апарат за компјутерска томографија. Ова како што е крупна инвестиција која ќе чини некаде околу 40 милиони денари. Тоа значи повеќе од она што првично планираме да инвестираме за да се овозможат што е можно подобри услови за функционирање на овој ургентен центар, рече Тодоров. Министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски одговарајќи на прашање на пратеникот Георгиевски во врска со намалување на невработеноста во Куманово и изградба на технолошко-индустријска развојна зона, информираше дека веќе е почнато урбанистичко планирање за нова зона во Куманово која се очекува да биде готова следната година. Веќе е направено снимање, започна процедура, а журната подлога веќе е при крај. Катастарот тоа веќе го работи. Помина заклучок на влада, влезе во годишната програма за изработка на планови. Очекувам следната година да имаме комплетно целосно урбанизирана зона, каде што ќе може да доаѓаат инвеститори во иднина, рече Мисајловски. Во втората фаза која следи треба да се потпише протоколот за агенцијата за просторно планирање за да го изработи.
Секторот за внатрешни работи Куманово трага по две исчезнати лица, се наведува во дневниот билтен. Во првиот случај станува збор за лице од село Младо Нагоричане, родено 1953 година, а во вториот случај се зборува за жена од село Черкезе, родена 1972 година. Се превземаат мерки за пронаоѓање на двете лица. Како што информира СВР Куманово во текот на вчерашниот ден, поточно во 14 часот и 30 минути во полициската станица во Куманово, лицето РЦ, родено 1982 година од село Младо Нагоричане Куманово, пријавил дека на 28 јуни околу 10 часот од дома во непознат правец се оддалечил неговиот татко МЦ, роден 1953 година. Исто така секторот за внатрешни работи во дневниот билтен информира дека на 30 јуни во 14 часот во полициската станица Куманово, лицето А3, родено 1949 година од село Черкеза, Куманово, пријавил дека на 24.6.2016 година, околу 15 часот од дома во непознат правец, се оддалечила неговата невенчана сопруга Ф, родена 1972 година. По моментов се превземаат мерки за пронаоѓање на двете лица. Сувата трева не им дава мира на припадниците на територијалната противпожарна единица Куманово, со оглед на бројот на интервенции кои ги имаат во текот на изминатите неколку дена. Сувата трева не им дава мир на припадниците на територијалната противпожарна единица Куманово со оглед на бројот на интервенции кои ги имаат во текот на изминатите неколку дена. Само вчера на три локации збувнале пожари на сува трева од засега непознати причини, информираат од регионалниот центар за управување со кризи. Првата интервенција била на опожарена сува трева на улицата Доне Божинов во близина на спомен Костурница, каде интервенирале тројца пожарникари со едно противпожарно возило во период од 14 часот и 35 минути до 15 часот и 15 минути. Интервенција бележи на пожарено жито и сува трева во општина Старо Нагоричане, каде интервенирале тројца пожарникари со едно возило во период од 18 до 19 часот. Само 10 минути подоцна, односно во 19 часот и 10 минути, интервенција имале на опожарена сува трева на гробиштата во село Черкеза, каде исто така интервенирале тројца пожарникари и едно противпожарно возило. Висината на материјалната штета засека не е позната, само се апелира на пазливост со палење оган на отворено, забрана на палење стрништа, но и да се внимава каде се фрлаат од пушоци. Првото авионско третирање против комарци во Кратово ќе се изврши на 4 јули в понеделник во периодот од 5 до 9 часот. Доколку временските услови се непогодни, авионско прскање ќе биде реализирано наредниот ден. Со третирањето ќе биде опфатено течението на Кратовска река од село Кетеново и целото градско подрачје. Се известуваат пчеларите во времето на прскањето, како и 3 до 4 часа подоцна, да ги затворат кошниците со пчели заради можноста од влијание на средството со кое се врши третирањето врз безбедноста на пчелните семејства. Најмладата публика од Кратово утре ќе има можност во киносалата во општината да ја проследи изведбата на детската театарска представа Волшебникот од Оз во изведба на Театар Куманово. Во однос на културната програма понуда, Кратово се подготвува за големиот музички фестивал Златни денови 2016, кој ќе понуди музика за сите вкусови и генерации. Во рамки на манифестацијата Топол културен бран 2016 во организација на Општина Кратово со финансиска поддршка од Министерството за култура, најмладата публика во Кратово ќе има можност да ужива во детската театарска представа Волшебникот од Оз во изведба на Театар Куманово. Топлиот културен бран ќе го започнеме со детската театарска представа Волшебникот од Оз во изведба на Театар Куманово. Тоа ќе биде сега, значи, во сабота, на 2 јули, а после тоа продолжуваме со концерт на поп-рок составот Пепермент и уште еден настан имаме во рамките на Топол културен бран. Тоа е поетско читање на поезија од Блаже Конески во интерпретација на актерот Лјупчо Тодоровски Упа. Општина Кратово се подготвува и за третото издание на фестивалот Златни денови на 8, 9 и 10 јули на градскиот плоштад. Организаторите најавуваат богата музичка програма за сите вкусови и генерации, а звезда на фестивалот е Бора Чорба со составот Рија Чорба. Повторно оваа година фестивалот ќе трае три дена, значи имаме тридневна програма и тоа започнувајќи од првиот ден кога всушност
вечерта ќе биде отворена со настапот на етно составот Монистра. Исто така и двете вечери ќе ни гостуваат големите звезди, малите пинкови звездички, ќе ги надополнат, нели, ќе надополнат програмата. После нивниот настап, значи, ќе следува една убава фолк вечер, која што е концепирана со наслов «Најголемите македонски фолк хитови во последните 25 години», каде што голем број од нашите најпопуларни, да кажам, пејачи од македонската фолк естрада ќе ги исполнат едни од најслушаните македонски фолк хитови во последните 25 години. После тоа следува настап, односно мал концерт на нашата поп-рок пејачка Дани, и после тоа следува настапот на Тајзи и Спејко. Секако забавата продолжува на градскиот базен, каде што ќе имаме настап на диџеј. Втората фестивалска вечер ќе ни биде отворена со Европскиот тамбурашки фестивал, кој исто така традиционално веќе неколку години поред се одржува во Кратово и буди и нуди на вистина богата програма со настап на повеќе тамбурашки оркестри од целиот Балкан и пошироко. Секако, значи, како што кажа, втората вечер е во сабота, нели, на 9 јули, следува настапот на Трио Гранде, исто после тоа имаме на дополнување со Пинковите звезди и звездички, настап на Владко Илиевски и секако од звездата, да кажам, на фестивалот, настапот на Бура Чорба со неговиот, нели, состав Риблја Чорба. Тука ја завршуваме втората вечер. Повторно ќе кажам, забавата продолжува на градскиот базен, и третиот фестивалски ден е посветен на најмладите, односно на дечињата. Тука е настапот на звездите од Златно Славеќе. Организаторите традиционално очекуваат гости од целата земја и пошироко, со апел на времено да обезбедат сместување со оглед дека сместувачките капацитети се ограничени. Општина Крива Паланка ја продолжува традицијата на организирање на фестивалот на староградски песни и серенади и Осоговска староградска вечер. Настанот е дел од Кривопаланечко културно лето, а ќе се одржи на 8 јули на площадот Крпушово во Стание со почеток во 20 часот. Фестивалот на староградски песни и серенади Осоговска староградска вечер ќе ја збогати програмата на годинашното Кривопаланечко културно лето. Фестивалската програма е богата. На 8 јули на площадот Карпошево во Станија со почеток во 20 часот ќе настапат Распејани пензионери од Берово, Камелија од Свети Николе, Еделвајс од Јустендил, Распејани Радовишани од Радовиш, Градски хор од Штип и Доматините, Друштвото за староградска песна, Распејани Паланчани од Крива Паланка. Фестивалот има за цел зачувување на староградските песни од разни краишта кои се негувале во минатото и биле неизоставен дел од сите градски случувања. Во таа насока и пред 7 години беше возобновен ансамблот Распејани Паланчани, кој бил формиран во 1974 година, но неколку децении не бил активен. Од тогаш наваму Распејани Паланчани имаат настапено на бројни меѓународни и домашни фестивали, каде имаат освоено многу награди, презентирајќи ги староградските песни од Криво Паланечко. Осоговската староградска вечер од востанувањето има и меѓународен карактер, а организаторите, Националната установа Центар за култура Крива Паланка и Локалната самоуправа на Општина Крива Паланка, имаат интенции истата да прерасне во традиционална манифестација препознатлива за градот. Настанот е дел од годинашната национална програма на Министерството за култура на Република Македонија, а се одржува во рамките на Кривопаланечко културно лето. За 17,2% ќе биде пониска цената за минута појдовен повик во роаминг помеѓу Македонија, Србија, Црна Гора и Босна и Херцеговина. За 11,1% ќе се намали цената на SMS, а за 35,7% на мегабайт интернет. Ова е второ намалување согласно договорот на регулаторните тела на четирите држави, што стапи во сила во јули лани. Граѓаните на Куманово се запознаени со намалувањето на цените, вела дека без мобилен телефон е невозможно. Задоволни се од цените на разговор во Македонија, иако и некакво намалување не би било на одмет. Воедно го поздравуваат намалувањето на цените за услугите во регионалниот роминг, иако сметаат дека и тука листата на држави би можела да се зголеми, да бидат опфатени повеќе држави со вакви пониски цени. За роамингот е позитивна работа, само што не е офатена све, не е офатена Бугарија прво. Грција не е офатена, кај има највечко туристи од Македонија. Значи, ипак е тоа у позитивна смисла, значи, напредок е некој, тоа се е направено. Колку еве вие често користите мобилен телефон за разговоре? Секојдневно. Секојдневно, тоа ми е работа, професија. Сум зависен од него, и ти од мене, тоа е тоа. Така и задоволен од цените на зборувањето, дали би требало и тука да има некој намалување или се во ред? Па, да сега задоволен, али има шанси да се намалат уште малку. Би требало да се намалат. Постојано, јас, пошто дома сум постојано,
контакти со пријателки, со роднини постојано, ако не е телефонот, мене ми е другар. Иначе дома постојано сум сама и со телефонот. Со цените, мислам се ја со овие што се пакети, стварно сте задоволни. Ја им плакам пакет од 490 денари. Неограничено сум кон сите мрежи, така да сум задоволна. А еве сега има ново намалување најавије и за роминг јавување и за SMS пораки. Што мислите за уште едно вакво намалување? Па би било добро, ама ја немам никој во странство, така да немам многу потреба. Не трошиме многу. Не сум толку информирана баш цените какви се, што се. Еве сега ќе има и намалување за роминг разговори надвор од Македонија. Што мислите за таквото намалување? Тоа е за поздрав. Тоа е за поздрав. Таму користиме. А тука толку дали бесплатно имаме меѓу себе, па не ни... Требало би намалување, би требало, имамо три оператора, требало би да се намали. Што ќе биде, ќе видиме. Минатата година цената на минута појдовен повик во роминг беше намалена за 73%, како што информираат од Македонската агенција за електронски комуникации за минута појдовен повик, ќе се плаќа 14,8 денари. За следната година е предвидено намалување од 14,8 денари за минута за појдовен повик на 11,7 денари или за 20,2%. Поминато годишното намалување на цената за SMS во роминг, годинава таа се намалува од 5,6 денари на 4,9 денари, односно за 11,1%. Лани цената за 1 мегабайт интернет беше намалена за 90%. 1 мегабайт интернет во малопродажба наместо 43,2 денари, ке чини 27,8 денари. Во јули следната година, согласно договорот, цената ке се намали на 12,3 денари, односно за 55,7%. Делегација на Македонското собрание е предводена од пратеникот Владимир Ѓорчев како член во парламентарното собрание на ОПСЕ. Од денеска до 5 јули ќе учествува на 25 годишнината сесија на парламентарното собрание на ОПСЕ во Тбилиси, Грузија. На сесијата се очекува учество на околу 300 пратеници од 57 земји учеснички и партнери за соработка на ОПСЕ. Главна тема за дискусија на сесијата е 25 години парламентарна соработка, градење на доверба преку диалог, со кој што парламентарното собрание на ОПСЕ ќе одбележи четврт век од своето постоење, се наведува во сопштението на собранието. Во рамки на годишната сесија седници ќе одржат комисиите за политички прашања и безбедно за економски прашања, наука, технологија, човекова околина и за демократија, човекови права и хуманитарни прашања, седница на постојаниот комитет на парламентарното собрание на ОПСЕ, пленарна седница и други придружни настани. На агендата, како што е најавено, се вклучени прашања во врска со борбата против корупцијата, правата на бегалците, кризата во и околу Украина, долготрајните конфликти во Грузија, основните слободи во Крим, неонацизмот во Европа, окинувањето на санкциите против пратениците, зацврстување на механизмите за рано предупредување на ОПСЕ и други. На седницата на постојаниот комитет е предвидено обраќање на Ѓорчев во врска со есенската сесија на парламентарното собрание на ОПСЕ, што ќе се одржи од 29 септември до 2 октомври 2016 година во Скопје. Во функција на подготовка на престојната есенска сесија, предвидено е делегацијата да одржи состаноци со представници на бирото и на меѓународниот секретаријат на парламентарното собрание на ОПСЕ. Се очекува на сесијата да биде усвоена декларација од Тбилиси со препораки за широк спектар на прашања во полето на политиката, економијата, животната средина и човековите права, упатени до ОПСЕ и земјите учеснички. Од денеска нема да може да се увезуваат половни автомобили постари од 10 години, односно во државата ќе се внесуваат само возила со најмалку Евро 4 стандард. Ваквата одлука беше донесена на барање на импортерите на нови возила уште во 2013 година, но со датум на важење од 1 јули годинава. Оние кои купиле половно возило со стандард Евро 3 има рок до вчера да ја платат царината и да ги завршат сите увозни процедури. Рокот за хомологација засега е неограничен. Според податоците на Царинската управа на Македонија, во првите 4 месеци од годинава се увезени 9500 возила, што е скоро двојно повеќе од истиот период лани. Увозот на половни возила беше либерализиран во 2010 година кога беа увезени најмногу половни возила, односно 51.399 автомобили. Одобрена е продажбата на пристаништето Пиреја на кинески Коско. Стандард и Пурс го намалија рейтингот на Европската Унија поради Брекзитот. Италијанската, колумбиската и американската полиција запленија 11 тони кокаин и уапсија 33 луѓе. Следуваат вестите о светот.
Со 223 гласа за, грчкиот парламент го одобри договорот со кинеската компанија Коско за купување на мнозински пакет акции во неголемото грчко пристаниште Пиреја. Законот го поддржа претениците во Сириза, Нова демократија, Демократската коалиција, Потами, Независни Грци, Унијата на центристите, додека представниците на Златна Зора и на Комунистичката партија беа против. На гласањето му предходија турбуленции кои владата на Алексис Ципрас ги смируваше во последен момент. Имено Коско покрена приговори за еднострани промени во договорот за продажба на Пиреја, пред да биде поднесен за гласање во парламентот. Плашејки се дека тоа ќе фрли сенка врз посетата на Ципрас на Пекин која почнува денеска, владата ги повлече промените. Коско ја обвини владата и агенцијата за приватизација Тајпет дека смениле неколку точки од она што беше договорено меѓу двете страни на 8 април, предупредувајќи ги дека нема да прифати никакви промени и оти договорот за купување на 67% мнозински удел во Пиреја ќе пропадне. Меѓународната бонитетна агенција Standard & Poor's го намали кредитниот рейтинг на Европската Унија. Во образложението на ваквата одлука е наведено дека таа е донесена поради несигурноста во Европската Унија, по одлуката на британците на референдумот минатиот четврток за напуштање на Унијата. Агенцијата натаму наведува дека иако го намалила рейтингот на Европската Унија за еден степен, сепак оценката за незините перспективи се стабилни, што би значело дека на среден рок, најверојатно ќе нема потреба од негово дополнително намалување. Италијанската, колумбиската и американската полиција запленија 11 тони кокаин и уапсија 33 луѓе од криминалната мрежа, која рафинирала наркотици во колумбиска джунгла и ги шверцувала во контейнери со овошје. Поголем дел од кокаинот е запленет во Колумбија, изјави Франко Роберти, началник на Националната служба за борба со мафијата во Италија. Мрежата го рафинирала кокаинот во Колумбија, каде биле откриени 7 лаборатории во джунгла и потоа го превезувала со бродови до Европа и САД во контейнери со овошје преку држави како Панама, Коста Рика и Доминиканска република. Од 33 уапсени, 22 се во Колумбија, останатите во Италија. Женската ракометна екипа на Куманово на 4. јули во понеделник ќе го дознае противникот за настапот во челендж Еврокупот. Според неофицијални информации, можни противници на ракометарките ќе бидат тимовите од Балканот, а првите мечеви ќе се одиграат на почетокот на септември. Ракометарките се на пауза до 1. август, а потоа следуваат подготовките за новата сезона, во која имаат обврски на два фронта, во домашното првенство и Европскиот челендж куп. Противникот за европскиот настап, ракометарките ќе го дознаат во понеделник, кога ќе биде извршена жребката. Без разлика на се, секој противник е опасен, па поради тие причини, секое коло повеќе во Европа ќе значи голем успех за оваа генерација. Клучната работа е екипата да се добро подготви за европските купови и домашното првенство, а главен предуслов за тоа ќе биде вкупна финансиска консолидација на тимот. Минатата сезона ракометарките во многу тешки околности на клубот и градот му донесо изворени резултати, па поради тие причини за следниот циклус се надеваат на многу поголема подршка. Како што не информира челниците на клубот, овие денови треба се сретнат со челниците на Сојузот на спортовите и градоначалникот за да слушнат од нив дали може да сметаат на нивна подршка за престојното првенство. Да се надеваме дека градот ќе најде сили да ја помогне на екипата со многу повеќе финансиски средства. Во спротивно, оваа генерација ќе се најде на крстопат. Македонските представници во ракометната лига на шампиони Вардар и Металург, подржаната ждрепка ги добија противниците од групната фаза. Според програмата, надпреварите би требало да започнат во периодот помеѓу 14 и 16 октомври. Во новата сезона од Лигата на шампионите, Вардар ќе игра во групата Б, во која ќе има 4 исти противници од лани, и тоа актуелниот европски првак Келце, Рајнекар Леван, Пик Сегет и Кристијанштад. Покрај овие екипи, групата ја дополнуваат 3 екипи кои ќе му бидат противници на македонскиот првак и во оригиналната СХЛ лига, и тоа ПДБ Загреб, со Веселин Бујевич на клупата, Мешков Брез и Целија пивовар на Лашко. Во групата А, која ја предводи Телеком Веспрем, денешната жребка ги смести уште и Барселона, ПСЖ, Силкеборг, Висла Плок, Фленсбург, Кадетен Шафхаузен и Кил. Македонскиот пак вице-шампион Металург во новата сезона од Лигата на шампионите ќе игра во групата Ц.
со жребката во Глоструп, Данска, металурзите за противници во групата ги добија шпанската Ла Лиоха, која е носител во групата Ц, Чеховски Медведи, Монпелје, Елверум и победникот од квалификацијската група 1, а таму се Горање, Татран, Ред Бойс и Кокс. Во групата Д, силите ти ги одмерат Нант, Холстебро, Мотор Запорожје, Бешикташ, Динамо Букурешт и победникот од квалификацијската група број 2. Метеург втора година поред настапот во Лигата на шампионите го обезбедува благодарејќи на вајлд карта од ЕХФ. Машката од бугарска репрезентација на Македонија денес како започнува својот трет настап на завршниот Final Four турнир во Европската лига. Откако на деби учеството завршија како трето пласирани, а лани беа поразени во финалето, пошто мора да се задоволат со сребрениот медал. Избраниците на Жарко Ристовски овој пат се надеваа дека третото учество ќе им донесе и најмногу среќа. Иако пред почетокот на годинешното издание на Европската лига се соочија со неколку откажувања, сепак со игрите кои ги прикажаа во првите два турнири од групната фаза, кои завршија со максимални 6 победи, македонските одбојкари со право може да се надеваат на нов голем резултат. Во моментот тие ја совладаа Австрија со 3-2 во сетови. Во вториот полуфинален меч од 17 часот ќе играат домаќинот Бугарија и селекцијата на Естонија. Во саботата е слободен ден, а во недела ќе се играат дуелите за медал и тоа од 14 часот на програмата е средбата за бронзениот медал, а дуелот за златото, односно финалето, ќе започне од 17 часот. Селекцијата на Португалија е првиот полуфиналист на Европското првенство, откако во четвртфиналето по подобро изведување на пенали ја совлада Полска. Новиот предводник на Манчестер Јунајтед, Жозе Мориньо, успеа да го ангажира Златан Ибрахимович, кој беше една од главните желби за следната сезона. Португалија успеа без победа во регуларните 90 минути да се избори за полуфиналето, а не почна добро за екипата на Сантош, бидејќи полјаците победува во втората минута со голот на Левандовски, на кого му беше прв гол на првенството. Меѓутоа, португалците се созедоа и возврати во 33-та минута се убави од гол на Ренато Санчес. Во второто полувреме немаше промени, па екипите продолжија во дополнителни 2 по 15 минути. Откако и тогаш немаше промена на резултатот, се пристапи на ударите од 11 метри. Клучниот момент беше промашувањето на Блащиковски, а клучниот гол и победата на португалците ја донесе Рикардо Кварезма. Вечер васира второто четвртфинале, во кое се среќаваат селекциите на Белгија и Велс. Жозе Мориньо полека, но сигурно формира силна екипа за следната сезона. Ангажманот на Златан Ибрахимович, кого го бара бројни клубови широм Европа, е јасен доказ за амбициозноста на Мориньо, кој во следните денови ќе го комплетира и трансферот на Мактарианот Борусија Дортмунд. Давид Дехеја дефинитивно ќе остане, а одбраната ќе биде дополнително засилена со Бејли, кој пристигне од Вилјареал. Дармијан и Шоу ќе се задолжени за бековските позиции, а покрај Погба во средниот ред ќе биде Шнидерлин или Матич, доколку се договори трансферот на Србинот, заедно со Погба и со Руни, кој според најавите и кај Мориньо ќе игра во средниот ред, а не во нападот. Причината е јасна, конкуренцијата во навалната линија ќе биде пеколна. Ибрахимович и Марсијал, помогнати од Мактаријан, со младиот Рашфорд, како засилување од клупата за резерви. Со Погба, па дури и без него, ова ќе биде тим што со право ќе се бори за титулата во Премиер Лигата. Висенте Дел Боске подготвен да ја плати цената за новиот резултатски неуспех на Шпанија и да се повлече од функцијата селектор на Црвената фурија. Искусниот тренер некако преживеа по фијаското на мундијалот во Бразил, но откако на шпанците им беше одржана лекција по фудбал од Италија, кај Дел Боске нема дилема околу неговата иднина на клупата на националниот тим. Секако дека немам намера да продолжам како селектор, ќе го испочитувам договорот што го имам до 31 јули, а потоа ќе се повлечам. Не се сомневам дека ќе биде избран добар тренер за мој наследник, некој со кого Шпанија повторно ќе атакува на трофеи, истакнал Дел Боске. Главен фаворит за негов наследник е Хоакин Капарос, а не се исклучува ниту можноста за ангажман на шефот на стручниот штаб на Вилјареал, Марселиньо. Времето во Македонија сончево и топло, попладне ќе има локален развој на нестабилна облачност со пороен дожд и грмеши.
Тоа беше се што подготвивме за вториот дневник, почитувани гледачи. Бидете со нас и во 20 часот. Останете на К3 телевизија. Имајте пријатно попладне.